Земјоделците за утре најавуваат голем протест пред владата за да го изразат своето незадоволство од актуелната аграрна политика, иницирана од тиквешките лозари, а на кој подршка ќе дадат и градинари, овоштари, сточари. Но дел од струмичките градинарски здруженија, прв па слушнаа дека ќе има протест во Скопје, ниту пак знаат кои се барањата. Како сојуз на синдикат на земјоделски на производители, представник на земјоделците, секогаш ги поддржува правата на земјоделските производители. Меѓутоа што се однесува до протестот што треба да се одржи, ниту имаме информации, ниту имаме покана за учество на исто, а што е најлошо, не знаеме со кои барење ќе бидат оние што ќе го организираат протестот. Според Велков, годинава цените биле задоволувачки и нема причина за протести. Со сличен став си од Сдруженијето Агрострумешница. Вела дека имале солидни цени, а биле исплатени и сите субвенции. Никој не сме контактирани и мислимо ти нема зашто да бидеме кои има добри солидни цени во градинарството ова година. Уше не остана за исплакјане 3 денара на кило на предадена према преработувачките капацитети, ама јас со најавата веќе следува, може и денеска и утре тие денови се исплатат. И се субвенции се исплатани. Но утрешниот протест ќе излезе за членовите од Сдруженијето Кукла Градинар од Куклиш, од каде тврдат дека џабе се високите цени кога нема кој да работи на поле. И затоа владата требало да создаде услови за да се задржат младите во нашава земја. Барење да го задржиме оној вистинскиот млад земјоделец во Република Македонија да произведува собствена храна. Зошто? Затоа што веќе Албанија толку многу не нападна што во Струмица имаме домати. Во една Албанија дават по 10 центи на производ продаден за извоз. Лозарите од Тиквешијата ќе го предводат утрешниот протест. Златко Стојчев од Сдруженијето Тиквешки лозаро-овоштари смета дека власта е глува на нивните барања. Тоа тенка ни е урна, а симна 12 и 10 и 8 динара. Замисле, 8 динара кило грози. Има 3 динара берва, 20 евра е да работи берат. Со 5 динара кој е тие, што ќе може се покрие на цента. Бараме зашта цена на килограм грози, која до сега никош не е била. Бараме 3 динара субвенции за земјоделците, за килограм грозде предадено у винарска визба. Не гледам причини и повод земјоделците да протестираат пред владата, иако тоа е нивно право, изјави денеска министерот за земјоделство Трајан Димковски, поред кого сите аграрни политики, интервентни мерки и субвенции се планираат со земјоделските здруженија.